Од воени бази до уникатни домови. Неверојатна трансформација на некогаш тајните локации. Повеќе од половина век напуштените воени бази низ светот служеле како тајни центри за стратешките операции, обука или складирање оружје. Но денес многу од овие бази доживуваат целосна трансформација. Луѓето ги претвораат во живеалишта и уникатни домови. Во Германија напуштените НАТО бази се преплавени со креативност. Некои магацини и бараки се претворени во модерни станови, а бункерите во приватни студија и галерии. Истото се случува и во Америка. Напуштените воени објекти во пустините на Невада или Аризона стануваат уметнички колонии и иновативни заедници каде луѓето живеат, работат и организираат настани. Во Италија некогашните воени комплекси на планините се претвораат во еко-села. Луѓето ги реновираат бункерите и офицерските домови, инсталираат соларни панели и создаваат самоодржливи заедници кои користат локални ресурси за вода и енергија. Овие напуштени бази нудат нешто повеќе од само покрив над глава. Тие носат историја, уникатна архитектура и чувство на авантура. Некои стануваат туристички атракции каде посетителите можат да видат како некогашните воени операции се трансформираат во мирен секојдневен живот. Денес, напуштените воени бази низ светот се доказ дека човекот може да го преобликува минатото, да создаде нови заедници и да најде живот и креативност таму каде што некогаш имало само тајни и тишина.